Добро, еве денеска како градоначалник на Струмица и сите ние струмичани имаме посебна чест да еден наш градоначалник, градоначалникот на Гостивар со неговиот тим биде во работна посета на општина Струмица. Ќе кажам само за почеток, општина Струмица соработува со општини од Полска, од Германија, од Словенија, од Хрватска, од Црна Гора, Бугарија, Грција и навистина понекогаш сите се вџашуваме во потребата дека навистина имаме насушна потреба од соработка и размена на позитивни и негативни искуства секако со нашите општини. Гостивар и Струмица се диаметрално поставени во географската карта на Македонија, една општина од строгиот југоисток и една општина од строгиот северозапад. Навистина претставува одлична можност да ги размениме сите наши искуства кои што ги имаме во досегашното работење, а сигурно да ги споделиме и најновите искуства од новите надлежности. Ние имаме неколку заеднички нишки и карактеристики со Гостивар, двете сме опозициони општини. Јас се надевам дека тие не поминуваат толку како нас во делот на немање поддршка од страна на централната власт. Едно е што немаме дефинитивно поддршка, многу често сме и опструирани општини, но секако тоа не прави уште поупорни во своето работење и решавањето на проблемите на граѓаните, а важиме за општини кои што покажуваат резултати и пред децентрализацијата, а посебно и со децентрализацијата на власта. Навистина, новите моменти од новите законски надлежности, градежното земјиште, новите закони за градење, новите закони во делот на сите области на надлежностите на општината, овозможуваат потреба да размениме искуство од секојдневното работење, заради тоа што теоријата дефинирана во законот е една работа, а праксата и прагматиката од секојдневното работење е навистина предизвик како за нас градоначалниците, така и за раководителите на секторите и оделенијата, и целата општинска администрација, се разбира. Можеме да разговараме за оние позитивни искуства кои што се од најкруцијално значење, како да обезбедиме приход на општината и како преку поголеми приходи за општините ќе решиме повеќе проблеми на граѓаните. Апсолутно тука има отворени теми на кои што може до бесконечност да се разговара, но еве можам само да кажам дека го изразувам целото мое задоволство што воспоставуваме една ваква соработка со општина Гостивар и се надевам дека благодетите од ваквата соработка ќе бидат пред се и над се за граѓаните на нашите две општини Струмица и Гостивар. Еве вака, ние сме пријатели пред се со градоначалникот Руфи Османи. Една заедничка наша нишка не е само општината, туку втора е токму што сме опозиција. Сигурно стремејќи се кон подобрување на условите во Република Македонија, се надевам дека ќе има задоволство од негова страна да прозборуваме и на таа тема, но тоа би било сигурно надвор од слободните активности. Главна задача денеска е токму да разговараме за општините и општинските проблеми, а секако не можам да кажам дека и овие прашања се затворени, после во слободниот тек од денот, кога ќе можеме да прозборуваме и генерално за состојбите во Република Македонија. Апсолутно, видиците на Социјалдемократскиот сојуз се укрупнување на опозициониот блок, се со конечна цел да дадеме максимален допринос во подобрување на условите за живот во Република Македонија. Тоа е наша обврска како опозиција. За Социјалдемократскиот сојуз се отворени сите врати на соработка. Апсолутно сме имале и досега соработки, а се надевам дека и со една млада партија која што ја води господинот Руфи Османи, како Социјалдемократски сојуз, имаме многу заеднички допирни точки на кои што можеме да изградиме платформи на идни соработки. Па јас сум почесен што денеска сум гостин во општина Струмица. Господинот Заев, значи, е символ на еден успешен градоначалник. Мислам дека темите за кои ние ќе разговараме се од заеднички интерес. Сите ние се соочуваме со проблеми, предизвици кои се базираат на постојната законска регулатива и на фактот што ние немаме адекватен третман од централната власт во сите дели од нашето менаџирање, особено од аспект на капиталните инвестиции, соработката со главните министерства во смисла на искористување на ИПА фондовите и во смисла на адекватен третман на општините кои се раководат од градоначалници кои припаѓаат на опозицијата. Ние ќе пренесеме нашето позитивно искуство во смисла на зголемена наплата на јавните приходи од општина Гостивар, како една поуспешна општина, бидејќи за 3 години од мојот мандат имаме зголемено наплата на приходи за 100%, имаме успешно намалување на непродуктивните трошоци, како од основниот буџет, така и од блок дотациите. Имаме адекватни резултати во искористување на фондовите од гледна точка на меѓугранична соработка со Република Албанија, Република Црна Гора и Република Бугарија. Јас држам до ставот дека ние имаме потреба да соработуваме и внатре во Република Македонија, и како општини кои припаѓаат на градоначалници од опозицијата, зашто да не и на позицијата. Мислам дека темите ќе бидат разноврсни. Тимот кој мене ме придржува денеска е одлик, значи, на една квалитативна реалност која ние го изразуваме во Гостивар, која е компатибилна со општина Струмица во многу аспекти. Мислам дека наредната посета на господинот Заев во општина Гостивар ќе даде една појасна слика дека општина Гостивар овие 3 години од раководење од моја страна и мојот тим има надминато големи проблеми наследени од претходниот мандат, има докажано дека мимо опструкциите од централната власт докажува да успешно се менаџира. Нека биде една прва средба, која прва средба ќе биде попратена и со други активности, други тимови, како на локално ниво, така и од другите сектори и од јавните претпријатија на ниво општина Гостивар. Мислам дека опозицијата има обврски, значи, да даде одговори на големите предизвици со кои се соочува актуелно државата од аспект на унапредување на процесот на интеграција на земјата, од аспект на изнаоѓање на решение за решавање на проблемот на името што го има нашата држава со Република Грција. И од таа гледна точка мислам дека ние вон од овој протоколарна средба како градоначалници ќе разговараме за нашите взаемни размислувања како да се излезе од овој ќорсокак во кој објективно се наоѓа земјата и ние имаме обврска да дадеме допринос како да се излезе од оваа ситуација. Мислам дека НДП има алтернативи, како што има и СДСМ алтернативи, како што имаат и другите позициони партии, но не достига тој консензус кој треба да се направи од сите политички партии за да се излезе од ситуација во која се наоѓа земјата. Едноставно мислам дека таа истерија е непотребна на Република Македонија, таа ствара непотребни тензии на меѓунационален план, особено што резултатите што Република Македонија ги постигнува на меѓународен план треба да бидат придобивка за сите граѓани на Република Македонија, независно од националната, етничката или културната припадност. И од таа гледна точка мислам дека претставниците на нашата репрезентација, претставниците на асоциацијата, на ракометарите, на спортските клубови ќе мора први сами да ги осудат тие настани и сите ние, значи, треба да дадеме порака за меѓусебно разбирање, почитување, за да заедно одиме напред.